Малешевијата се сеќава на Даме Груев. По врвиците на Даме Груев од Русиново до местото каде што загинал петлец, утре ќе маршираат околу 1000 граѓани, почитувачи на делото на Груев, не само од Малешевијата, туку и од цела Македонија. Оваа година, како и претходните, очекуваме голема посетеност, одзив на локалното население и многу гости кои ќе дојдат од внатрешноста на државата. Очекуваме посетеност од околу од 1000 до 1500 посетители на маршот. Маршот е традиционален и беровци го организираат скоро половина век, символично поминувајќи ја последната патека од животот на Груев. Агендата која што е предвидена за настанот е почнува од 9:30 часот во село Русиново со традиционално положување на свеќа на споменикот на Даме Груев, потоа кратка панихида на гробот каде што се погребени револуционерите и маршот продолжува до планината Петлец. Историчарите велат дека Груев со неколкумина одбрани пријатели бил на состанок во куќата на Алагјозовски во Русиново, каде се договарале за големиот собир во Софија, но бил предаден на турскиот аскер. Сандо Китанов успева да побегне без да биде ранет, меѓутоа Даме Груев е ранет во ногата и бидејќи таа вечер имало свеж снег паднато, по трагите од крвта што ја оставал, тие со многу броен аскер си лесно ги стигнуваат на место Ставалмето кај Белите камиња, каде што се одржала една неправедна борба и Даме Груев, Сандо Китанов и неговиот друг, и другиот Ѓорѓи Карчов биваат убиени. Наредниот ден турските власти наредуваат на селаните да ги земат телата, да ги снесат во селото Русиново, каде што се погребени во селската црква. Даме Груев е символ на македонскиот непокор и е една од култните личности кои го одбележале илинденскиот период. Роден е во селото Смиле во Битолско, а загинува на 23 декември 1906 година на 35 годишна возраст на Петлец, Русиново.